Па, право да ви кажам, Беласица е веќе четврта година поред овде во спортскиот центар Истатов. Подготовките течат одлично, има доста добри услови, терените за овој период од годината се доста погодни за тренинг, така да само пофални зборови за спортскиот центар Истатов. Се работи на подигнување на физичката подготвеност, како се? Секако, секако. Во овој период од тренажниот процес тренираме по два пати на ден. Имаме и ден за одмор секако. Имаме неколку веќе закажани контролни натпревари, веќе и тоа во среда со Плачковица, потоа во петок со Китго. Гостуваме на Царско Село во Бугарија, ни доаѓа Тиквеш, ни доаѓа Пелистер и на крај генерален натпревар имаме со фудбалскиот клуб Кожув. Во паралелно се засиливте и на неколку позиции, што може да очекуваме од пролетниот дел на првенството? Па така, во моментот сме на пол позиција на табелата на Втора лига Исток, на прво место. Нашите амбиции и цели остануваат исти. Се надевам со овие дополнителни засилувања ќе добиеме уште повеќе на квалитет и ќе ја исполниме нашата цел во останатиот дел од првенството. Четири екипи атакуваат на таа прва позиција. Реална ли е Беласица по една сезона да се врати во елитното? Зошто да не, јас верувам во моите фудбалери, имаме доста квалитет, така да оваа опција ја оставам отворена и верувам во тоа. Па вака, добри услови, за разлика од нас има доста, да кажам, потопло време во овој временски период од годината. Терените се одлични, погодни за игра, имаме спортска сала, имаме фитнес сала, така да условите се доста добри и затоа се одлучуваме да доаѓаме овде често. Исто така морам да кажам дека и нашите млади категории скоро секое лето доаѓаат овде по недела дена на подготовки.